Со измените на пет закони кои влегуваат во собраниска процедура, изградбата на коридорите 8 и 10Д ќе биде побрза и поевтина, рекоа денес на прес од СДСМ. Станува збор за најголема инвестиција во инфраструктурата, вредна 1,3 милиарди евра, од кои најмалку 51% или над 600 милиони евра ќе завршат кај домашни градежни компании. Коридорот 8, Европската Унија го признава како европски коридор со геостратешка важност, па оттаму измените на овие закони се носат со европско знаменце. Носењето на законите, односно на законските измени, е да не дозволиме да се повтори катастрофата од автопатот Кичево-Охрид, каде се пробија многу рокови, а поради несоодветниот проект се потрошија стотици милиони евра повеќе од предвиденото на самиот почеток. Со овие законски измени, според образложението, државата ќе заштеди 150 милиони евра, а речиси половината од споменатите 1,3 милиарди ќе завршат во домашни компании, дополнуваат од СДСМ.